Овие свеќи се одлични, информациите се добри, ни покажуваат отприлика идеја во моментот пазарот како размислува и што планира да прави, но сето ова, пак ќе напоменам, е уствари стандардна психологија на тргување кое што ние обработуваме во се заедно, па и нормално во самите формации на свеќи. Истата ситуација, погледнете овдека. На што ја потсеќа ова? Rising 3, Falling 3. Имаме раст, корекција, повторен раст. Ова може да биде триаголник, ова може да биде флаг, односно знаме формација, истата ситуација и обратно во надолен тренд. Што значи дека повторно станува збор за што? Станува збор за стандардна психологија на инвестирање, односно тргување. Каде што сме имале раст на цената, нормално ништо не се движи постојано нагоре, луѓето земаа профит, цената повторно се коригира. Како се коригира, така имаме нова количина на инвеститори кои што влегуваат на пазарот, цената продолжува да расте. Исто и обратно. Како цената паѓа, така имаме луѓе кои што очекуваат дека доволно паднала.